Црковните великодостојници со единствен став, името на Македонската православна црква останува непроменето. Во годината кога се одбележува јубилеот 1000 години Охридска архиепископија, делегатите на архиепископскиот црковно-народен собор изгласаа резолуција во која првиот заклучок се однесува за неменување на името на Македонската православна црква. Македонската православна црква, историска и правна наследничка на Охридската архиепископија и на Јустиниана Прима, има достоинство на архиепископија и се именува Македонска православна црква Охридска архиепископија, а во комуникацијата Македонска православна црква. Со дополнување на амандманите на уставот на МПЦ, титулата на архиепископот е митрополит Скопски, архиепископ Охридски, Македонски и на Јустиниана Прима. Архиепископскиот црковно-народен собор го поддржа ставот на светиот архиерејски синот на МПЦ од 26 декември 2017 за неменување на името на нашата држава, да не се менува уставната позиција на македонскиот јазик, да се соочува унитарниот карактер на Република Македонија и да не се отстапува од македонскиот национален идентитет. Членовите на архиепископскиот црковно-народен собор воедно упатуваат и апел за национално единство и искрени молитвен повик до сите политички субјекти во земјата за одговорен пристап во овој исклучително комплексен и полн со предизвици период за нашата татковина, со препорака да се употребат сите сили за запазување на националниот и духовниот идентитет на македонскиот народ и се што е македонско. Членовите на соборот покрај ова упатија ни за директни недвојбени пораки до сите политички субјекти во држава. Архиепископскиот црковно-народен собор упати апел до државните институции да поведе поголема грижа и за просветните институции на МПЦ, како и за црковно-историските споменици. Предлагаат предметот етика во религиите да добие статус на редовен предмет во државното образование. Согласно предлозите на светиот архиерејски синод, досегашната Полошко-Кумановска епархија се дели на две засебни епархии, и тоа Тетовско-Гостиварска православна епархија и Кумановско-Соговска православна епархија. Разгледувајќи го прашањето околу правниот статус на МПЦ-ОА, архиепископскиот црковно-народен собор донесе амандман со кој покрај македонската архиепископија правен статус да добијат и сите епархии и преосветни институции.